ти добродојдовте во новото видео. Денеска ќе снимаме реакција на новата песна на Бака Прасе. Значи, се извинувам што нема фејскем. Ако не ви се допа, не биле книга на фејскем, и дислайк. И значи, Бака Прасе изводи нова песна вчера. Со чода. Скоро сите песни му со чода. И песната се вика Пакетчи. Ако не знаеш што е Пакетчи, тоа значи пакет. И ајде да започнеме песна. Значи, Бака Прасе сега ќе свири како Дедо Мраз. И песната... на клавиро чуа свири и па и затоа потпиши на пакети бидејќи има на новогодишни празници и поради тоа потпиши на пакети, мислам јас, но не се знае. Ајде да продолжиме. Не, овде ми ово ми се допаѓа кога Бака Прасе прави песна. Се му се добри музики или како ја Бака Прасе, тоа е многу добро. Иначе ќе слушаме цела песна и ќе дадеме оцена на крај од 1 до 10. Бака Прасе. Мал сам закасен ове години. Ја. Пакетичи, пакетичи. Пакетичи, пакетичи. Па, па, па. Пакетичи, пакетичи. Значи, еве, Бака Прасе повторно рапува со ова пакетиче, пакетиче, прррррр. Значи, ова му е скоро најдобрата точка во сите песни, што рапува многу добро. И чудо тоа, што чудо е многу добар за песни. Така да, ќе продолжиме песната. Значи, еве, точно јас погодив дека пакетиче е за новогодишните празници. И, значи, еве, гледате, Дедо Мразе на вонка, веќе, и он не врува. Тоа, и веќе, многу добра песна ќе биде. И, ајде да продолжиме. Дедо Мразе, ало, каза се закринеш, габи бе, и чека спорот, и спорот, јас сам другаре да кажем, да ми е сам празен, купите воду и цоки, се дочи, ќе биде страшен, дода ми брашна мама, колачите прави, сладки се по пуста, се капи се на глави, еј, украси јако за ново красе, не ќе лампите да се гасе, нема проблема, паке, паке, ти се стижу, звончи, ти звонне, и да там праќе тризу, паке, ти ќе, паке, ти ќе, Значи песната пука, Бака Прасе е најдобар на песни. Значи баге диќе, баге диќе, прррррр, тоа му најдобро. Да продолжиме. Ева ова е најдобро, баге диќе, баге диќе, скррррр, те спотки кажу. Значи сега има уште малку да ја дослушаме до крај. Чекамо поле да дојде ја многу луд. Усе паре усели са рибама, то гори клуд. Свако ко дојде до мој стола е мој друг. Нову флашу му е таш, отварамо... Ако не знаете ово шо пе... Ако не знаете ово шо пе е чода, шо еве пише Бака Прасе фата точка чода, и да продолжим. Много грми клуд се е пусталица. Оля воли кара, упали се врскалица. Киралица, све што радим увек буде прва лига. Ако овако са пута, како ќе биде реприза у дру. Како ме е биса да са врза. Мало сам рибу упе, мали пробрза. Нама паке тиче, донео е лед. Те да мраза не ми да... О, чек, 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 чек. Какав бре лед, о каким пакетичима причаш, име си луд? Ей, ей, позвориш се другаре, онда си за jedno slavite, smete se, jedate to
песната Пука Бака Прасе ќе биде најдобар рапер во 2020. Другата година. 2019 ќе биде најдобар рапер во цел свет, во сите. Всяка риба е за мене, чула, чула, чула. Скрзамо се јако до крекери на свиче. Кад се врати кучи, отвори шу пакетиче. Пакетиче, пакетиче, ууу, ей. Пакетиче, пакетиче, па, па, па. Пакетиче, пакетиче, скрррррр. Пакетиче, пакетиче, па, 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 па. Пакетиче, пакетиче, ууу, ей. Пакетиче, пакетиче, па, па, па. Пакетиче, пакетиче, скрррррр. Пакетиче, па, нула, јадан, девет. Значи, крај од песната. Значи, за оваа песна му даваме на Бака Прасе плюс 10. Бидејќи, песната е многу добра како шо пука. Тука, скро. И, значи, толку за ова видео. Ако ви допадна, оставете лайк. Ако не, дислайк. Субскрајбте. И до него стисните код звончето. За да ви стигам до нотификации кога ќе направам ново видео. И... се гледаме во наредно видео. Peace out.